Денеска ќе зборуваме за една тема која е многу интересна и многу озборувана насекаде, но за жал се уште е табу и за многу луѓе е непознатица. Иако сите работи денеска во врска со таа тема се разјаснети и целосно јасни за оној кој сака да научи, за оној кој сака да истражи, но за жал луѓето си земаат за право да кажуваат нешто и да зборуваат за нешто што не го познаваат. Тоа е темата криптовалути, дали се халал или се харам. Пред да започнам да зборувам, не сакам да има нејасноти. Јас не сум оној кој треба да даде одговор или фетва за таа тема. Има луѓе кои дали одговори, исламските учењаци се поделиле дали тоа е халал, дали е харам, некои се воздржани и сега во ова видео ќе спомнам некои ставови, тоест ќе пренесам обработки на учени луѓе од нашите простори. Едната ќе биде од доктор Хакија Канурич, доктор на исламски науки, еден од најучените луѓе на целиот Балкан кој го имаме, и другиот одговор е од доктор Зија Љакич, исто така доктор на исламски науки, кој исто така има една обработка, еден одговор врска со оваа тематика. Но, пред да започнеме со нивните обработки и нивните одговори, сакам да напоменам нешто што треба го знаат сите. Кога се зборува за нешто, за халал и за харам, тука никој не сме да даде свое мислење. Многу луѓе кога се зборува за криптовалути, одма првата помисла што им паѓа на памет, и јас сум ги добивал често тие коментари, ама тоа е харам, тоа е вакво, тоа е такво. Човече, треба да знаеш една работа. Кога ќе кажеш дека нешто е харам, тоа не е харам затоа што ти мислиш дека е така. Затоа што голем број на луѓето кои ќе ги прашаш, а зошто е харам? Па јас така мислам. Ти немаш право да мислиш. Ако ти кажеш дека нешто е харам, треба да имаш јасен, цврст, недвосмислен аргумент за тоа што го тврдиш. И токму така може да се докажуваат работите. А кога сме кај халал и кај харам, треба најпрво да се ги научиме основите на тоа што е халал и што е харам. Ако зборуваме за ибадети во верата, како се обожава Аллах, тука основата е харам. Се е забрането од ибадет, освен она што ни е дадено како дозвола, освен она што Аллах не подушил во Куранот и освен она што ни го кажа Аллаховиот пратеник салаллаху алейхи ве селем. Значи, забрането ти е да го обожаваш на Аллах како ти сакаш, туку само онака како што е дојдено во шеријатските текстови. За разлика од тоа, кога се работи за меѓучовечки односи, било да е тоа бизнис, било да е трговија, било да е инвестирање, било да е однесување, облекување, што и да е, основата е дека е дозволено се што сакаш и се како сакаш да правиш, освен работи кои дошле дека се забранети. Значи, имаме многу битни разлики. Основата во ибадетите е забрана, освен она што дошло како да се прави ибадет, а основа во сите останати меѓучовечки односи е дозвола, освен она што децидно дошло дека е забрането. И основата кога станува збор за криптовалутите, кога станува за инвестирање во крипто, во акции, во што и да е дозвола, освен забрани кои се дојдени во шеријатски текстови. Па сега ќе одиме ред по ред да ги објасниме сите работи. Ова е еден текстен документ од доктор Хакија Канурич, значи најпрво ќе почнеме со него. Оној кој сака да го прочита цел, документот има 39 страни, каде што детално е објаснето се, нема ги објаснуваме сите детално, затоа што ќе ни требаат часови, меѓутоа ќе се осврнеме на најбитните работи. Криптовалутите во призма на исламското право. Тука има направено еден увод доктор Хакија Канурич, каде што објаснува што се криптовалути и како се настанала таа полемика околу криптовалутите и објаснува што е крипто, што е криптирање, шифрирање, како е целиот тој систем, дека криптовалутите имаат ограничена понуда, на кој начин функционираат, тоа е еден краток вовед во темата. И сега многу убаво се осврнува, ова е детална студија и детално истражување, не само за крипто. Ако сакаме да обработиме целосно една тема, треба да ги имаме сите детали кои се поврзани со таа тема. И тука се осврнува на развојот на парите и на неговите видови. Како се развивале парите, најпрво имало размена на роба, па потоа метални пари, па книжни пари, па доаѓаат фиат парите кои немаат покритие во злато и сребро, па доаѓаат книжни депозити, жирални, чекови, обврзници и слично, доаѓа дигитален или електронски новац пари, како што денеска користиме, и на крај доаѓаат после овој дигитален вид на пари, доаѓаат криптовалутите. И тука објаснува дека евидентно е дека парите поминувале низ различни стадиуми
и примале различни форми. Исто така ја објаснува функцијата на парите, која е нивната функција и дали криптовалутите би спаѓале во пари или пак во некоја друга категорија. И тука детално ги објаснува сите функции на парите и се осврнува малку на криптовалутите. Значи судот вика за некоја работа или појава е резултат на нејзината перцепција и нејзината представа. Што е тоа? За зборуваме за криптовалутите во однос од исламско право, неопходно да имаме потполна представа за нив. Ова е тоа што ни треба, затоа што многу луѓе си земаат за право да зборуваат само на еден детал. Значи, доктор Хакија Канурич, внимавајте што прави тука. Вика, треба да имаме потполна представа за нив. И со цел да сватиме која е суштината на криптовалутите, ќе ги сумираме и ќе ги истакнеме нивните основни обележја и карактеристики. И тука ги објаснува главните обележја на криптовалутите. И внимавајте тука, многу детално истражување како криптовалутите функционираат, што е блокчейн, технологијата позади криптовалутите, како функционира блокчейнот, каква технологија е, што се приватни клучеви, што е peer-to-peer систем, што се wallet или новчаници, што се рудари, мајнери, како се извршуваат тие трансакции, што е биткоин, како се појавил, како функционира, колкава количина има, кои се неговите главни карактеристики, кои се предности и недостатоци на криптовалутите. Тука се осврнува, значи внимавајте, пред да дојде до предностите и недостатоците на криптовалутите, најпрво прави целосен вовед, значи во финансискиот систем, размената на пари, што се пари, како функционираат, целата технологија позади криптовалутите и сега тука се осврнува на главните предности и недостатоци на криптовалутите. И тука ги објаснува главните предности, лимитирана количина, слабење на државниот монопол, тоа им дава сила и да речеме слобода на луѓето врз нивното богатство, заштита на приватноста, институциите имаат потешко да наплата финансиска накнада за нешто, дури во некои репресивни држави може да ги замрзна средствата и без никакво право, во крипто тоа не може. Тие се поевтини од традиционалните електронски трансакции, помал број препреки, трошкови, сигурност и транспарентност, значи ги наведува сите предности на криптовалутите. И исто така нормално ги наведува и недостатоците, затоа што за да имаме потполен одговор, мора да се осврнеме на сите работи, и позитивни и негативни. Отсуство на надзор и контрола на криптовалутите, го олеснува активноста на црниот пазар. Исто тоа би одговорил тука дека може да се прави и со кеш, кој најчесто се смета за халал. Ако се зборува за ова, истото тоа може да се спушти и на кешот. Значи, исто може и со кеш да се прават активности на црниот пазар и никој не може тоа да го следи. Можност за затајување на данок, исто така може и со кеш и со криптовалути. Можност за губење на имотот на богатството поради губење на податоците, пасворди, приватни клучеви и слично. Тоа е сепак спаѓа на одговорноста на човекот, треба внимава на својата безбедност, пошто се работи за негови пари. Можност од висока волатилност и манипулација на цените, тоа дефинитивно го има, значи и во сите берзи, како и во криптовалутите, и ова може да се наведе како тежок недостаток, за посебно сега што уште не е целосно регулирано. Имаме отежната размена за традиционални валути, сега веќе не е отежната, зашто ова е фетва пред неколку години, овој одговор даден, сега веќе може на секој начин да се разменуваат речиси. Нема можност да се поништи трансакција, за креирање и издавање на криптовалутите одлучува алгоритам, а не политичка институција или влада. Со технолошките напредувања за користење криптовалути се појавува потреба за силни компјутери, хардвер и слично. Многу од овие недостатоци може да се спуштат на традиционалните пари кои ги користиме, а кои се сметаат дека се халал. Значи тука не се овие одговори дека нештото е харам, туку недостатоци кои ги смета авторот на текстов врска со криптовалутите. Тука исто така прави споредба на дигиталните пари кои денес постојат и сите ги користиме и криптовалутите. Имате целосна анализа на тоа што е и внимавајте, прави поим на парите во исламското право. Што е ова? Детално, сега да не го читам цел текст,
објаснува дека пред да изнесеме аргументи за забрана и дозвола на криптовалутите, потребно да се осврнеме на две битни прашања на кои се гради прописот на криптовалутите. Дали тие се третираат како пари и дали издавањето на пари е ексклузивно право на власта и на државата. И тука дефинира две мислења. Еден дел од учењаците сметаат дека пари смее да издава само државата и власта, додека други сметаат дека пари може да издаваат други поединци, институции, ентитети, ако тоа не прави штета на друштвото. Тука ги објаснува сите докази зашто едните сметаат така, зашто другите сметаат така. И тука става акомодација на криптовалутите во исламското право, каде што објаснува подетално, позовајќи се на функциите на парите кои ги спомнаме, заклучуваме дека парите се мерило на вредност за роба, услуга и стока и средство за размена и алатки за пренос и за чување на вредност. Затоа што многу учењаци, ова го објаснува во претходниот дел за парите, објаснува дека некои учењаци сметаат дека пари се исклучиво само злато и сребро, ништо друго. Додека други сметаат дека пари се смета се она што се користи за размена на вредност, на услуги, на добра и е општо прифатено кај народот. И кажува авторот дека сите овие својства се присутни во биткоин и во слични криптовалути, затоа што со него се мери одредена вредност на роба или на некоја услуга. И тука ви објаснува разликите од традиционалните пари и криптовалутите. Повторно, да не одиме детално, дали издавањето на пари е ексклузивно право на државата, тука исто објаснува целата полемика. Едни, како што спомнаме, сметаат дека е ексклузивно право на државата, други сметаат дека има можност и други ентитети да издаваат пари, доколку тоа не прави штета на друштвото. И тука ги наведува ставовите на исламските учењаци во врска со криптовалутите. Тука доаѓаме малце до онаа клучна точка и истакнува дека по прашање на криптовалутите учењаците зазеле три различни ставови. Едни ги забрануваат, други се воздржани, а трети ги дозволуваат. И ги наведува сите ставови, зошто едни ги забрануваат, други се воздржани, сакаат да видат како ќе се одвива целиот тој процес и до каде ќе дојде и работата со криптовалутите пред да заземаат став, и последното мислење дека други ги дозволуваат, и тука ги наведува сите комисии за фетви, учењаци и нивните ставови, кои на која страна се. И тука ги наведува исто така аргументите за забрана на криптовалутите и одговорите на тие аргументи, како може да се побијат тие аргументи со кои ги забрануваат одредени учењаци. Исто ги наведува одговорите за дозвола на криптовалутите и исто одговори на нив како може да се побијат тие аргументи, и на крај дава еден заклучок. Со обзир дека не постои експлицитен текстуален доказ дека издавањето пари се ограничува на државата, туку се врзува за власта и за целта на заштита на општиот интерес, забраната на криптовалутите само поради тоа што не ги издаваат и не ги регулираат владите, авторот вика дека е дискутабилна. И други ентитети имаат право да издаваат пари доколку тоа не штети на друштвото. Исто така дава одговор на сите работи и ќе одиме на крај да го направиме заклучокот. Аналогно на сите работи кои се наведени, одговори за забрана, за дозвола, ставови на учењаци и комплетно, доаѓаме до еден заклучок. Аналогно на сето тоа, можеме да кажеме дека криптовалутите се дозволуваат, внимавајте, се дозволуваат со услови кои ќе ги ограничат на потреба и ќе ги минимизираат непознатиците и ризикот, а тоа се два услови. Да не се користат за шпекулации, коцкање, тргување и слично нешто, туку само во ситуација кога за нив постои потреба, како што е купување на роба или услуги, трансфер на пари и слично, и однесувањето со криптовалутите да не биде потполно анонимно. На начин страната со која се соработува да биде транспарентна и проверена. Овој пропис, внимавајте добро, овој пропис се однесува на криптовалутите, какви што ги опишавме во овој текст, во оваа обработка или студија, како што е биткоин, а криптовалутите кои се концепирани на друг начин може да имаат различен статус.
нарочито доколку се минимизираат непознатиците и ризикот во однесувањето со нив, а Севишниот ова најдобро знае. Значи, од целата ова фетва, вака се дава одговор. Значи, учен човек, оној кој сака да ја чита цела, сега фетва, дали може да кажеме фетва, ете една студија, еден одговор, оној кој сака да го прочита цел овој одговор, 39 страни, може да ме контактира, да му го пратам линкот, да си го видите сами. Значи, авторот детално се осврнува на сите прашања. Не е се црно и бело. Значи, од историјата на финансискиот систем, пари, како се појавувале, како се променувале, дигитални пари, кој има право да издава пари, дали криптовалутите се пари или не се, кои се аргументите за дозвола, кои се аргументите за забрана, кои услови треба да се исполнат, се, и на крај доаѓа до заклучок дека криптовалутите во основа се дозволени доколку се исполнуваат одредени услови. И тука во тој случај би кажале дека на вистина, значи криптовалутите во основа се дозволени. Во криптовалутите има работи кои се шеријатски забранети. Имате криптовалути кои директно работат со камата. Имате криптовалути кои работат, значи, на забранен начин. Таму е погрешно инвестирање и забрането шеријатски, спорно, харам. Но да кажеме дека е харам воопшто инвестирање во крипто или работење со крипто, за тоа треба човек многу добро да се размисли. И сега одиме исто така и на одговорот од доктор Зијад Љакич, исто врска и пропис со тргување и рударење, значи майнинг на биткоин. И еве го, значи некој му има поставено прашање, гледајте го само прашањето, колку детали, значи купување евра, долари преку онлайн менувачница, купување крипто, майнинг, вклучување на сопствени компјутери за майнинг, рударење, нели, преку мрежа, рударење како се одвива, што се прави, дали има камата во криптовалутите, зошто се тргува со криптовалути, еве го, дали има камата, не знам, вика, и затоа го поставам ова прашање, како расте вредноста на криптовалутите. Значи, внимавајте сите детали, позитивни, негативни. Еве, вака се поставува прашање на учен човек. Значи, тој кој го постави прашањето, ги има наведено сите детали за криптовалутите, што, како функционираат майнинг, купување, тргување, се, за да добие правилен одговор. Некоја поставуваме прашање да го наведеме само она што ни одговара, за да добиеме одговор како што ни одговара. Туку треба прашањето се постави со сите детали, без разлика дали ни се допаѓаат или не, за да добиеме еден целосен одговор. И исто така, значи, еве го одговорот на доктор Зијад Љакич, нели, одговара во врска со криптовалутите, исто така еден краток вовед дека Европската унија, нели, кажува да се внимава со виртуелни пари како што е биткоин, затоа што, нели, постојат ризици едно друго. И почнува со прописот на бавење со криптовалути. Во основа, вика, нема шеријатска забрана во правење на било која валута, било да е таа, нели, хартиена како што е евро, долар, слично, или пак дигитална како што е биткоин, ако таа е чиста од превара и од измама. Затоа што досега не се покажало дека криптовалутите се засновани на превара и измама, нивното купување, вложување во нив и работење со нив во основа е дозволено. Значи, ова го вика доктор Зијад Љакич и тука го дава прописот за купопродажба на криптовалути, значи ги објаснува, нели, сите прописи. Ова прашање е воедно, вика, и најбитното подпрашање врзано за оваа тема, а тоа е со купопродажбата на криптовалути да не се впадне во камата. Значи, тоа е главниот ризик и ги објаснува, нели, кои се условите, преземањето на валутата да биде од рака во рака на лице место. И тука објаснува, нели, тоа може да биде, нели, во реален свет, од рака во рака, или пак преземање директно на менувачница. Ние купуваме нешто и добиваме веднаш за возврат на тоа биткоин, етериум или што и да купуваме. Тоа е курс кој постои на менувачниците, нели, по таа цена го купуваме и тука ги наведува, нели, аргументите. Добро, како се одвива, еве го доказ за преземање дека мора да биде, нели, стварно од рака во рака, веднаш да се случи таа трансакција, наведува хадис, како се прави, нели, тоа. Према тоа, вика, ако криптовалутата се купува со долари и евра или некоја друга валута на некоја онлайн менувачница на горе опишаниот начин, тоест не влегува во прописот, влегува во прописот за преземање од рака во рака, нели, директно, онда нема, вика, шеријатска забрана во купопродажба на тие валути.
Исто така го објаснува процесот на рударење или майнинг, каде што исто така може, значи, детално си ја најдете и да ја прочитате оваа фетва. Објаснува дека кога некој се вклучува со компјутер, со негова енергија, да рудари, да мајна, да одобрува трансакции, сето тоа што се прави на мрежата, и за возврат на тоа да добива награда, биткоин или која и да е валута што е дозволена, тоа е, вика, окей, е шеријатско дозволено, и наплатување на такви услуги е шеријатско дозволено. Пропис бавење со ризична трговија. Сега, тука имаме проблем, тоа што ги збунува многу луѓе. Бележи Муслим во својот Сахих од Ебу Хурейра радијаллаху анху дека посланикот салаллаху алейхи ве селем забранил продаја гарар. Тоа е продажба, во која има ризик, трговија во која има ризик. Под забранета продаја гарар се мисли, како што тоа го спомнале исламските правници, на секоја трговија или продажба чија завршница или крајен резултат не е познат. И тука наведува пример. Што е тоа? Како да продавате плод или младенче кое се наоѓа во утробата на крава, овца или деве. Оваа продажба е забранета затоа што не се знае какво ќе се роди таквото младенче, со какви особини и со какви мани, или дали воопшто ќе се роди. И затоа, значи, ние не смееме да продаваме нешто кога немаме гаранција, какво ќе се роди тоа младенче, а ние сме го продале на некој, сме се договорили однапред, го платил за да го купи. Сега, со обзир дека вложувањето, купувањето и тргувањето со криптовалути се карактеризира како ризично пословање, работење или тргување, се постава прашањето дали ова работење сходно забрани ризично пословање, дали ова се совпаѓа со хадисот кој дошол за забрана на ова тргување, гарар. Одговорот е дека ризичноста со која се опишува тргувањето со криптовалути не е онаа забранета ризичност која дошла во хадисот. Внимавајте добро. Затоа што пословањето, вика, со ризик кој е забрането, она во кое не е позната завршницата на таа трговија. Додека завршницата во тргување со криптовалути е позната, тоест се знаат карактеристиките на она што се купува и што се продава, и тоа не потпаѓа под оваа забрана. А додека оние кои пословањето со криптовалути го викаат ризично и таа ризичност ја врзува за непостоење на централна банка која стои позади тие валути, или пак непостоење на заштита или компензација за луѓето ако дигиталните пари бидат хакирани и изгубени, слично сето ова хакување чии трансфер слично, сето ова, вика, не влегува во забраната на тргување поради ризик. Значи, ова е одговорот на доктор Зија Љакич. Значи, тие што сметат дека криптовалутите се забранети поради тоа што не постои централна банка поради нив, поради тоа што се ризични, поради не знам што, сите овие елементи, вика, не го опфаќаат овој хадис. Значи, не влегуваат во овој ризик гарар кој е спомнат во хадисот. Затоа што гарар е кога продаваме нешто каде што неговата завршница не ја знаеме. А кога ние купуваме наменувачница криптовалута, како што е биткоин или било која криптовалута која е окей, која е дозволена, која работи, значи, по фер принцип, кој не е шеријатски забранет, тогаш ние точно знаеме што купуваме, колку купуваме, која е цената, што добиваме, значи сите карактеристики ги знаеме и тука нема ништо нејасно. И тука уште еден елемент многу важен, сакам да се осврнам, пошто тука се поставува прашање и за тргување со криптовалути, дневно тргување, day trading и слично, дали тоа е дозволено, дали е забрането и слично. И тука би сакал да пуштам еден одговор од шех Асим Ел Хаким во врска со day tradingот, па после и тоа ќе го образложиме. Еве, го прашува дали day tradingот е дозволен да се прави. It's your own money and you buy in the morning and you come at night and the prices go down. Nobody forces you to sell. I'll keep it till tomorrow. I'll keep it till next week. I'll keep it to next year until the prices go up and then I sell. This is halal. But when there is leverage, when there is selling and buying through margin, when there is some sort of financial tools that forces you to sell at the end of the day, whether losing or winning, this becomes haram.
this becomes ambiguity and gharar. But if it's your Еве го, значи тоа гарар што го спомнува. Исто нели го прашува за инвестирање, тргување, day trading, а се додека вика користиш твои пари, внимавај, твои пари, купуваш нешто и на крајот од денот цената паднала пониско од тоа што си го купил. Тебе никој не те обврзува да го продадеш. Да, ти сега ти вреди помалку, меѓутоа никој вика не ме тера го продадам, ќе го продадам утре ако се покачи цената. По една недела, по еден месец, по една година ќе го продадам. Ќе го чекам. Значи не ми смета, не ме обврзува ништо не губам. Кога ќе се покачи цената, кога ќе имам профит со кој сум задоволен, тогаш ќе го продадам. Ова вика не е проблем и е халал. Ама, ако постои во тоа тргување леверидж, ако постои тргување со маргина или било каков финансиски инструмент кој ќе те тера тебе нели да ја затвориш позицијата во одреден момент, да речеме на крајот од денот, без разлика дали ти си во профит или си во загуба, тогаш вика тоа станува харам. И кога зборуваме за леверидж, значи тука ти не тргуваш само со своји пари, туку менувачницата тебе ти позајмува пари за да направиш поголема трговија. Ако јас имам $1000, отворам на 10x леверидж позиција, ми се рачуна како $10,000, тие другите пари ми ги позајмува кој, значи менувачниците. И сега, доколку цената отиде нагоре, да речеме 10%, и јас секоја добивка ми се множи пати 10, како 100% да имам. Но исто така, ако цената опадне за 10%, и јас ги губам моите $1000 целосно, затоа што секое движење ми се рачуна пати 10. И кога тие пари нели се пресметуваат во провизии, кога треба да се затвори позиција, кога треба да се вратат, нели се затвори позицијата и да се вратат на менувачница, тоа не го знам со сигурност, меѓутоа можно е тука, значи во позадина да постои и камата. Значи покрај тоа што е ризично и непозната е нели крајниот резултат што ќе се случи, тоа спаѓа како што кажува во гарар, и исто така може да постои и камата. it's your money and I buy this product, А се додека нели имаш вика твои пари и го купувам овој продукт, без разлика дали е тоа физички, дали е дигитален, крипто, акција, што и да е. the right to sell it И after имам 5 вика minutes, право да го продам кога сакам, после 5 минути, после 5 дена, after 5 после years, 5 години. nobody can force me to Никој sell. вика не може ме натера да not го to продадам sell. или да не го Sell. продадам. Ова вика халал. Значи, тоа е тоа што се однесува до биткоин, до криптовалутите и вака се обработуваат теми. И тоа ова е накратко. Не сакам значи да должам, затоа прелетавме преку многу работи и повторно кажувам, секој кој сака да ги види овие документи, овие фетви, може слободно ме контактира да му ги пуштам линковите, може сами да си ги читате, да истражите и да донесете ставови. Како и да е, сепак таа поделба, значи меѓу исламските научници постои, некои сметаат дека е дозволено, некои сметаат дека е забрането, некои се уште се воздржани, сите имаат своји аргументи, меѓутоа на нас останува да не бидеме наивни, да не бидеме слепи, да не избрзуваме и да кажеме само нешто, како што кажав, јас сметам дека е харам, јас така мислам, ти нема што да мислиш. Ти треба да имаш аргументи и со тие аргументи кои тебе ќе те убедат во нешто, со нив ти ќе излезеш пред Аллах. Па дури да си погрешил и да си поставил исправно, ти можеш да бидеш оправдан ако си ја барал вистината. Внимавај, значи ако не е да ги земам само тие аргументи што ми одговараат, не, ако ја барам вистината. Тоа е одговорот на оваа тема. Се надевам дека ќе биде јасна и ќе помогне на многу луѓе и ќе го отвориме нашиот ум и ќе почнеме малку повеќе, подетално и постудиозно да истражуваме одредени теми за кои имаме интерес. Се гледаме во некое наредно видео.